Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев беше домаќин на меѓународна научна конференција „Општествени промени во глобалниот свет“, на која беа презентирани најновите истражувања од областа на правото и политиката. Да ги изнесат своите најнови истражувања за тоа кои се тенденциите кои што во суштина се јавуваат во сите овие четири области, бидејќи се работи за динамични прашања, за динамика посебно во областа на правото, за тенденции кои што се појавуваат во поглед на промена, да се променат одредени правни правила и сето тоа целта е тука да се продискутира. Особено внимание предизвика темата која се однесуваше на конфликтот меѓу генерациите. Now generations live in different Се работи за интересна и актуелна тема за Македонија, но и за Русија. Генерациите денес живеат во различни времиња и различни простори. Имаат дури и различни искуства. Ова е голем проблем на денешното време, но и на иднината. Науката може да го препознае овој конфликт на генерации и мора да се размисли што да се прави. Вака се создаваат тензии во сите сфери на општеството. Because there is tension in economical sphere, in behavior sphere, in value sphere. На денешната научна конференција за прв пат учествуваа и претставници и од универзитетна земја надвор од Европа, Абу Даби. Нивното присуство овде беше искористено за потпишување меморандум за соработка. И мислам дека е многу важно прашање да ги прошириме нашите видици со земји кои не се во овој регион, а кои се исклучително важни во развојот и динамиката во нашиот случај од денеска развиениот свет. И мислам дека тоа е подрачје кое што е исклучително важно за развојот не само на образованието и економијата, него и на нови технологии кои денеска се сѐ повеќе и повеќе присутни во делот на современиот свет. На денешната шеста по ред научна конференција, која е во организација на УГД, учество зедоа професори и декани од правни факултети од 12 европски земји.